Почитувани, продолжуваме со Студио 10, разговараме со господинот Денис Селмани, тој ни доаѓа од Институтот за истражување и анализа на политики Ромалитико. Селмани, добар ден и благодарам што сте дел од Студио 10. Добар ден и ви благодарам на поканата. Честитки за вчерашниот меѓународен ден на ромите, ден на кој што се слави и се афирмира и е во насока на афирмација на ромската култура, историја, традиција, борба за еднаквост и достоинство. Мислам дека точниот назив го кажав, меѓутоа дали ја имаме борбата за еднаквост и достоинство, дали сме дошле до некој ниво со ромската заедница во Македонија? Па, јас најнапред би укажал на тоа дека во она како изгледа за луѓето надвор од нашата држава, се смета дека Македонија е предначи, односно е во некоја си понапредна фаза на интеграција на ромската заедница, со оглед на тоа што најпрво самата заедница е призната во Уставот и следуваат сите права како и на сите останати заедници. Веќе 18 години, чинам дека е во Уставот, во така, уште од самите почетоци од 91 па понатака со менувањето на Уставот 2001, меѓутоа сепак тоа не значи дека ситуацијата е одлична. Има многу предизвици со кои што се соочува самата ромска заедница од локално ниво па се до национално ниво, од вработување до домување, до здравство, до пристап до здравствени услуги и така натака. Значи, постои одреден напредок, не можеме да кажеме дека не постои, меѓутоа она што треба да го правиме сите, вклучително и ние ромите, заедно и со останатите заедници кои што живеат тука, треба да работиме заеднички во насока на поголема интеграција, да се стигне до некаква да се затвори тој некој си јаз кој што постои помеѓу ромската заедница и останатите заедници кои што живеат во нашата држава. Така. Селмани, дури имаше и реакции кога беше спроведен пописот, дека бројките што излегоа од пописот, имаше реакции од дел од ромската заедница, дека не се тие бројки што се одвествуваат. Што значи тоа? Дали се случува некаква асимилација, можеби, на теренот? Или е пренагласено ова што го зборувам сега пресилно е? Што мислите? Па сметам дека првично самиот процес на попишувањето на населението во нашата држава беше пред се недобро испланиран, според моје видување, затоа што јас сум сведок дека одредени цели ромски населби не беа попишани поради недостатокот на попишувачи кои што можеа да влезат во ромските населби. А од друга страна пак и во Источна Македонија имаше обиди за асимилација. Тоа беше нотирано од страна на граѓански организации, беше повикано Заводот за статистика да реагира, неколку пати реагираше, меѓутоа реалната бројка се согласувам дека не е таа, затоа што според сите меѓународни организации кои што на некој начин работат на инклузија на ромската заедница, укажува дека двојно е поголема бројката на ромско население кој што живее во нашата држава. А тоа е од особена важност ако гледаме низ призмата на нашата држава, дека се функционира врз основа на некакви проценти и бројки. Од тука произлегува и самиот факт дека ромите не се доволно застапени во сите овие институции. Ако гледаме од аспект на институции, ако гледаме од аспект на колку се вложува во ромската заедница од страна на државата, од аспект на буџет и така натака. Еве, што мислите, споменавте државата, каде најмногу затајува државата кога е во прашање ромската заедница? Во кој сегмент некако не се детектирани состојбите онакви какви што се, за да може да се пружи и адекватна помош и поддршка? Не би рекол дека не се детектирани, затоа што самата држава ја донесе и стратегијата за роми 2022-2030, донесени се национални акциони планови, донесени се локални акциони планови кои што се спроведуваат исто така. Меѓутоа, она што недостасува според мене е дека не е заложбата на државата пред се. Туку е моментот на имплементација која се стига до институциите. Ние као заедница можеме да увидиме дека одредени институции не постапуваат по тоа што име задача, обврска на самата. Ако го земеме кои институции се тие што не постапуваат? Можеме да земеме мнозинство, меѓутоа оние клучни три институции кои според мене во моментов треба да се работата е со нерешените предмети за евиденција на лицата на без документи. Пошто ние како организација заедно со останатите граѓански организации застапувавме промена на 4 закони кои што помина
Пратениците го има слухот, ги направија, ги иницира. Во моментов формирана е веќе подолго време работи работната група за мониторинг на евидентирањето на лицата без документи во матичната книга на родени. И покрај тоа што имаме одреден напредок, би рекол дека некаде околу 70-80% од лицата кои што беа детектирани, кои што беа придружувани од наша страна како организација пред институциите, со поддршка исто така на млади правници и граѓанската организација, сепак се уште се останати 159 нерешени предмети. Меѓутоа тоа се, јас би рекол, најтешките предмети и тука мора да се соработува, да се има некаква си соработка помеѓу самите институции, затоа што тука се вклучени МВР, тука е вклучена матична сигурно центрите за социјала, така труд и социјално министерството. Да. И тука е потребен еден посебен протокол кој што државата треба да го возможи, бидејќи најголем дел од овие лица се претходно се дојдени во Македонија или од Косово или од Србија. Се уште не е решен статусот, бидејќи имаше пред неколку години луѓето што работе исто така од невладиниот сектор на оваа проблематика, нели за добивање матичен број, дека речиси се при крај, но еве се уште кажувате дека тој проблем особено со луѓето од Косово се уште се влече. За колкав број луѓе рековте околу 150? Станува збор за некаде околу 150 случаи. Ако имаме во предвид дека тоа беше некоја бројка првично која што беше околу 700 случаи. Близу 1000 некако. Така, сега не се знам варираше секој кажуваше своја бројка, секоја од институциите. Од она што го најдовме ние на терен последната година од 2024 беше некаде околу 550 случаеви. Од кои што од тие 550 случаеви, како што кажав, останати се само 159 и овие се најкомплицираните, кои што бараат посебен протокол. Делите најкомплицирани во која смисла најкомплицирани? Во смисла на тоа дека поголем дел од овие лица кои што се затекнати на територија, за да имаат право на или треба да се вратат во државата од каде што дошле, за да извадат посебен документ па да се вратат. Меѓутоа, голема е шансата дека тие може да бидат да не бидат пуштени да се вратат назад. Имајќи во предвид дека најголем дел од тоа од нив се родители на малолетни деца, голема е шансата они да бидат задржани, да не можат да си ги видат своите деца да се вратат повторно назад во државата. Од тука потребен е посебен протокол. Ова се луѓе, да потсетиме земноста од 99-та година, така од бомбардирањата во порано. Така, тоа се генерации кои што се наталожиле, кои што се така, добро, нормално, дошле нови генерации. Комплициран е целиот тој процес на решавање на овие случаи. За одредени случаи потребна е и ДНК анализа која што ќе се утврди родителство претежно кај татковство, за да може да се стекне со одредени документи понатака кога се работи за деца. И за сега овие луѓе се како луѓе фантоми, практично не постојат пред институциите. Кој ги реализира нивните права, да речеме, имаат потреба од средства за живот? Како? Семејството им помага или како? Во моментот они се снаоѓаат на начин на кој што они најдобро знаат да се снајдат. Тоа е преку неформална работа, склучување во неформалната економија, продавање, добар дел од нив и можеме да ги видиме како собираат отпад, секундарни суровини и понатака на тој начин некако обстојуваат во општеството и се видливи тука. Но тоа не значи дека само они, туку и нивните потомци утре други ден, ако не се реши статусот, ќе биде проблем. Тоа е таков круг кој што се врти и затоа како организација настојуваме да го решиме овој проблем еднаш за секогаш, за да ставиме крај на ова, затоа што ќе ни се случи нова генерација, па ќе треба повторно да се отворат овие прашања за нивно Каде најмногу запнува работата, Селмани, во поглед на овие лица? Рековте дека сте иницирале законски измени, дека тие поминале во законодавниот дом. Како што кажам, значи институциите во одреден дел и самата држава во моментов потребно е да преземе одредена акција во делот на спроведување на таков протокол во кој што овие граѓани може да се да одат во друга држава и да се вратат понатака, затоа што потребно е они лично да извадат мора лично, документ. значи да одат таму. Инаку ние пробавме со конзулатите, со амбасадите. Затоа викам или представник, државен представник кој што ќе биде, нели, варијабилен вамо, нели,
како застапник, да речеме, на тие лица, да појди па да земи новелите, мора сето тоа да биде така, мора лично да биде направено. да, лично направено и од тука гледам дека има одредена проактивност, меѓутоа она што треба да се случи во најмала мера е да се започне повторно тој процес, бидејќи гледаме некој лимбо период од веќе 3 до 4 месеци каде што ништо не се случува околу ова прашање. Така. Добро, иницирајте, ваше е да зборувате, да ги отворате овие прашања, друго е државата да дава одговори и да ги решава проблемите. Так. Со што друго се соочува ромската заедница овде, Селман? Па еден од најгоранливите... Кој е најранливиот Па јас би проблем, рекол, да речеме? во моментов еден од најранливите е домувањето на ромската заедница, бидејќи во нашата држава постојат 25 населби кои што не се дел од генералните урбанистички планови или пак од деталните урбанистички планови на 16 општини. Значи зборуваме за 25 населби во 16 општини. И од тој аспект ние таму не може да се спроведе никаква реализација на било каков проект. Без разлика кога збориме проект, мислам на инфраструктурен проект, асфалтирање на улица, поставување на водоводна мрежа, поставување на фекална канализација и така натака. Значи, од тој аспект потребно е општините да преземат одредени активности. Ние како организација застапувавме промени и измени. Она што во моментов исто така е доста битно во насока на домувањето е тоа што е чекањето на новиот закон за легализација на бесправно изградените домови, меѓутоа тоа секако мора да биде во насока да не ги фаворизира големиве што градат згради и така натака, него да биде за објекти кои што се за граѓаните, не така за... да има тука нели се превземаат нели активности во поглед на изградби и на социјални станови, дали сметате дека тоа би било најдоброто решение? Па не знам колку тоа навистина може да биде најдоброто решение и покрај тоа што веќе функционира еден таков проект кој што го спроведува Министерството за транспорт и врски. Минатата година ние како организација дававме поддршка на семејства кои што остварија, кои што успеа да се стекнат со такво социјално домување во згради кои што ги гради државата. И тоа е супер можност, меѓутоа таму пак има одредени процедури, тоа е за кои што треба да исполнат одредени услови за да може да бидат дел од тие станови. Сепак се зборуваме тука за бројка од 6000 домови кои го чекаат новиот закон за легализација за да поднесат. 6000 граѓани, така? 6000 домови. Како домови да се така? Тоа е многу повеќе граѓани, би рекол, затоа што од кои што 2000 се во процес со стариот закон кој што беше претходно изгласан, додека пак 4800 живеалишта се уште не се легализирани. Так. Со претходните. Со претходниот закон, така, да. Она што е проблем според мене исто така е чувањето на овие предмети во фиоките и одредена политизирање на целиот тој процес кај одреден број на општини кои што Но еве да не мислиме дека само за овие прашања или се чуваат предмети се чуваат за сите граѓани, мислам за жал. Така. Јас некаде прочитав и на сајтот на Ромалитико дека како еден од проблемите што го имате наведено е дискриминацијата што се прави, не дискриминација при уписот за во средно образование, бидејќи многу деца се пишувале како роми за да задоволат таа квота. Колку е сериозен овој проблем? Па доста е сериозен и тоа особено беше истакнато минатата година. Иако и претходно се случуваше, меѓутоа минатата година наидовме на некои бројки кои што во моментов народниот правобранител има отворена представка, беше поднесена на наша страна, во моментов имаме индикации дека тоа се случуваше и беше потврдено од нивна страна во неколку училишта низ државата, во општини како Тетово, Скопје, Кочани, Штип, мислам дека беше и така натака. Значи во неколку општини се случува тоа и е доста сериозен проблем затоа што пак на тој начин се злоупотребува квотата за запишување. Кога зборам квота за запишување, има посебна квота за учениците роми кои што со 10% помалку успех може да се запишат во одредени училишта. На тој начин се злоупотреба, бидејќи нема никаква регулација на тоа кој како ќе се изјасни
при записот. Тоа Не пак постои значи заштитен или контролен механизам кој што тоа ќе го регулира. И од тука понатака се провлекува тој проблем и во дело на стипендирање. Затоа што ако се више пријавен како ром, ти имаш право да аплицираш и на стипендија за роми, која што е воведена како јавна политика од страна на државата, уште од 2008 така, мислам дека беше. И 17 години. Така, кој што пак од друга страна е многу добар механизам за поддршка на студенти, затоа што од последните анализи кои што ги правевме за изминатата година, сите кои што биле стипендирани забележуваат поголем успех во наредната година. Тоа е одлична. Како мотив, фалат каде те мотивира. Меѓутоа, пак доаѓаме до овој проблем кој што одредени нероми го се злоупотребуваат и тоа не е по нивна насока, бидејќи они не знаат. Тоа они се подучени од тоа што го дознавме, неофицијално, тие се подучени или од вработените во училиштата или пак од најблиските околу нив. Така да тоа е некој си проблем кој што исто така започна да се појавува. Така. Што правиме со децата питачи на улиците? Знам дека едно време имаше и програми, некои проекти, меѓутоа не дадоа. Сиромаштијата си го прави своето, така, и оваа заедница е една од, како да кажам, повредените на тој план. Или заедница во која што има поголем број на процент на сиромашни луѓе, па кој што велите, еве и овие луѓе што се без идентификацијски броеви, без матични броеви се принудени во делот на неформалната економија да работат за да преживеат денеска, да го извадат лебот. Така, тоа е проблем кој што постои системски долго, проблем, тоа е системски проблем. Ние неколку пати имаме реагирано, особено индивидуално некако организација би рекол, каде што пријавуваме до полиција до МВР кажува дека тоа не е нивни проблем, го пренасочуваат кон социјална, кон Министерството за социјална и центрите. Фрути социјала, така. Они го префрлаат кон други институции, така да нема системско решение за оваа група на граѓани. Без разлика дали тоа се роми, не роми. Не е важно точно, мислам може тоа било кој да е точно. Кој што е создаден и никако не е постапено од страна на државата. Значи се прават некои минимални напори, меѓутоа многу брзо се откажуваме кога ќе започне еден процес, не го истеруваме до крај. Тоа е, мислам дека една од Така имаше иницијатива една на времето децата да се собираат, што ќе се најдат во дневни центри, нели, каде што може да се дружат со своите врсници, да учат практично, нели, да осознаваат нови моменти, не знам, со играње, со сликање, со цртање, со бојање, имавме одлични примери на деца кои што беа дел од тие дневни центри, кои што постигнаа одлични резултати, дури имаше за детето по математика, ромче кој што имаше освоено награда државна. Значи има доста голем капацитет кај во сите сфери би рекол во сите сфери на делување, меѓутоа она што не е препознаено и сметам дека тука е и најголем проблем со сите оние стереотипи, предрасуди, дискриминација која што се соочува ромската заедница, дека не е препозната од другата страна. Мислам, не доволно се познава ромската заедница од страна на неромите, за да може било што да се направи заеднички, за да се афирмира придонесот кој што ромската заедница го дава и може да го даде, затоа што има навистина огромен потенцијал. Особено сега во моментов, во делов каде што имаме ние недостаток на работна сила, па гледаме дека напори, дека сака да се олесни. Точно, секој човек, секоја единка е капитал практично за општеството. Не е важно кој си, што си, мислам. Така, вложено е доста во образование и при тоа се уште ние побрзо би внеле работна сила од останати држави, него да го искористиме потенцијалот кој што ние како граѓани го имаме и го придонесуваме тука во самата држава. Од тука сметам дека потребна е јасна визија и јасен план како да го искористиме потенцијалот на ромската заедница кој што постои
во нашата држава, а е огромен. Апсолутно сигурно дека постои, но што велите се уште има некаков гард, некаква непрепознатливост на тој момент за да може и тој дел од нашето граѓанство да биде активно вклучен нели во државните процеси. Денеска е јагма и тоа е проблем на сите држави во светот, потрага по секој еден човечки потенцијал, по секоја една единка колку е потребна практично. Со овие модерни нели процеси на движење, на одење, на напуштање на една држава кон друга, па овде доаѓаат и други, ама некако не се потпираме на домашните ресурси. Велиме дека Македонија е првата држава каде што имаше заедничка целина, една обштествена организирана на локален план, тоа е општина Шуто Оризари. Што му недостасува на Шуто Оризари да заличи на една модерна општина, иако сите општини во државава се далеко од она што треба да го поседуваат и особено нивото на хигиената во сите. Така. Јас би рекол поддршка. Поддршка од институциите, поддршка од владата. Она што ме радува е што со последните проекти кои што аплицираше општината, Шуто Оризари 25 проекти ќе се реализираат во самата општина. Во моментов мислам дека општината е навистина во одлична можност да го подобрува животот на ромите и го прави тоа. Може да се види дека навистина започната е некаква си трансформација на самата општина, да се реализираат одредени активности во делот на поставување на асфалтирање на улици, на фекална канализација. Она што недостасува, пак ќе речеме, е поголема поддршка на самата општина од владата и од институциите за да може цел тој процес побрзо да се реализира, бидејќи годините си одат, граѓаните со оглед на тоа во какво општество живееме во моментот во целиот свет би рекол. Така, да. Голем дел од граѓаните исто така се поради незадоволството каде што живеат, без разлика поради кои причини се одлучуваат да напуштаат државата. Така, тоа не ни оди во прилог ни на државата. Затоа потребна е што поголема и побрза ефикасна би рекол поддршка кон ромската заедница, особено во делот на како што кажав, во делот на инфраструктура и на домување во ромските населби со цел да можеме да ги задржиме и да ги вклучиме. Ние вчера имавме одличен настан каде што на некој начин сакавме да проверуваме добра пракса каде што успеавме да посредуваме 70 вработувања на роми во приватниот сектор и доделивме 95 сертификати на невработени роми кои што поминаа низ обука за негуватели, тоа за негувателки на стари лица, која што е доста барана професија, и на 35 мажи роми за инсталатори на фотоволтаици, бидејќи тоа е доста актуелно на пазарот на труд и е одлична заработката. Од тука гледаме, сакаме да промовираме нови модели преку кои можеме да придонесеме овие лица не само што ќе бидат самостојни, туку ќе придонесуваат со плаќање на такси, на даноци кон државата, точно, да не бидат само приматели на социјална помош, точно. Да не бидат пасивни во своето живење, туку да придонесуваат самите за себе и да се активираат. Каков е интересот за овие вакви обуки? Голем, ние очекувавме да имаме некаде околу 60 лица кои ќе бидат заинтересирани, особено за делот на нега и на стари лица. Добивме 237 апликации. Што говори дека огромна е потребата. Тоа е само за Скопје или за целата држава? За целата држава зборуваме. За фотоволтаици имавме исто предвидено 60 лица дека би се пријавиле, од кои 30 би ги селектирале. Беа пријавени 155. Значи, има огромна заинтересираност за работа од страна на заедницата. Чисто за да го видим активизмот од таа страна, од страна на заедницата, колку се сака навистина да се научи некоја вештина и да бидеш утре други ден или компетитивен на пазарот на труд. Ние веќе имаме одредени разговори со работодавци во тој сектор кои што се отворени да ги вработат, меѓутоа мораме да надминеме и таа бариера кај самите работодавци да вработуваат роми. Бидејќи има, ако се случува да има одредено лошо искуство. Тоа би требало да е минато или уште е присутно понекаде. Па не дека се работи за дискриминација за искуството. Ако имал еднашка искуство лошо, веќе размислува втор пат дали би сакал да вработи. Од друга страна, се соочивме со тоа баш пред недела и пол, се соочивме каде што разговараме со работодавец за вклучување на негувателки во нивниот дом, каде што имаат потреба и веќе ни кажува дека 3 месеци бара не може да вклучи 4 негувателки.
И од друга страна прашува дали имаме само роми. И доаѓаме до моментот дека и покрај тоа што си зависен, ти треба работна сила, ти си спремен да не го вработиш, да губиш од својот профит, односно Така, да не им дадеш услугата која што заслужуваат они кои што дошле кај тебе. Да. Добро, веројатно потребата ќе го натера, нели, да ја прескокне таа бариера која има кај него, инаку апсолутно бариерите не треба барем од овој вид се уште да постојат во македонското општество, кое што важи за толерантно и без дискриминација, но еве вие кажувате дека уште се присутни случаи на дискриминација, кај одредени, овако, но се надевам дека тие одат во тенденција на намалување, да речеме, од година во година. Селман, има што многу да се зборува на овој план, но јас ви благодарам, толку е времето предвидено за емисијава. Благодарна што ве излеговте и позборувавте за се уште најактуелните и најболните теми. Тоа е темата со добивање на матични броеви за околу 150 граѓани, и второто беше за, како најболна точка што ја споменавте, за и поголемата инклузивност практично на сите ниво на општеството и поголема одговорност, респонсибилност од страна на институциите кон овие барања што вие ги имате. Така, ви благодарам уште еднаш на поканата. Така, благодарност уште до вас. Одиме со кратка пауза и со нашиот ред гостин.